Голем поздрав до сите македонки и македонци во Канада, особено во Торонто, каде што јас престојував околу година и пол во 90-тите години. Јас сум Горан Милковски и работам во македонската телевизија од почетокот на 90-тата година и главно сум водител, коментатор и уредник на спортска редакција во овие 30-тина години. Исто така сум и дел од неколку спортски федерации и невладени организации, се со цел да се промовира македонската држава на најдобар можен начин. Имам среќа што во Канада бев во периодот 92-93 година, кога Торонто Блу Джейс на два пати едно по друго стана шампион во Major League Baseball лигата, и тоа беше навистина еден прекрасен период, во кој што исто така 93 година се сеќавам дека Џон Битов Джуниор успеа да стане собственик на Торонто Раптерс, еден од најдобрите клубови во NBA лигата и официјално шампион за претходната сезона. А јас со задоволство ги коментирам на преварите на Торонто и на другите NBA клубови за македонската телевизија и оваа сезона. Исто така би сакал да потенцирам уште еден македонец, голем македонец, Стив Ставров, кој во тоа време го имаше Торонто Мейпл Ливс, еден од најпопуларните клубови во NHL лигата, во National Hockey League. И исто така имав можност да следам голем број на превари од тој период кога Торонто играше во тие две сезони додека бев таму. И морам да напоменам дека мојот престој беше таму благодарение на моите кумови Владо и Олга Марковски. Владо е познат како човек кој го имаше своевремено ресторанот Македонско село, Macedonian Village. За жал не е меѓу живите, меѓутоа остануваат неговите ќерки како прекрасни личности, Силвана Марковска Младеновска и Кети Трајковска Марковска, да го продолжат неговото дело заедно со внуците, внуките и така натаму. Голем број пријатели имам во Канада, сите ги поздравувам, со некои контактираме по телефон во овој период, како и секогаш, со некои по социјалните мрежи. Но пред се би сакал да го поздравам Бил Јанков, човекот кој што е најзаслужен што овие 30 и повеќе од 30 години македонците кои што се во Канада и Северна Америка воопшто имаат можност да се запознаат со многу работи што се поврзани со македонците широм светот. Голем поздрав до сите, се надевам дека можеби еден ден ќе се видиме. Се најдобро.